Dobro večer. Good evening. Have you had a good day? Дали имавте добар ден денеска? Убав ден. Good. I'm glad that you've all returned to come tonight to hear a very important topic on how to live longer. Драго ми е да вечерва дојдовте, да можеме да чуеме една нова тема, а тоа е како да живееме подолго. Who wants to live longer? Кој сака да живее подолго? I hope I see all your hands. They say everybody. Everybody, good. Yep. Just before I begin, I just want to clear up something that a couple of people have been asking. Пред да започнам би сакала нешто само да кажам во однос на она што неколку луѓе ме имаат прашано. It was relating to the topic on Friday night when I spoke about water. Поврзано е со темата од петокот вечерта кога зборував за водата. I've had a few questions asking why was 200 liters being used in my talk. Ме праша зошто сум користела во говорот сум спомнала значи дека 200 литри. So I just want to clarify why I said that. Сакам само да појаснам зошто сум го кажала тоа. The kidneys this is according to the National Kidney Foundation of America. So you can Google it and double check me. Значи ако сакате да ме проверите во националната, не знам која, во америчка институција, здравствена институција. National Kidney Foundation of America. Значи национална бубрежна фондација од Америка. Информациите доаѓаат. So the kidneys work around the clock to filter 200 liters of blood each day. Значи, бубрезите работат и во тој период додека работат, низ нив поминува 200 литри крв. Removing 2 liters of toxins, waste and water in the process. Отклонувајќи 2 liters. 2 литри, значи токсини, отрови и се она што е вишок од нашиот организам. And as we know, we need our kidneys to work with water, with drinking lots of water for our health. Значи, да може да функционираат како што треба нашите бубрези, потребно е да внесуваме одредена количина на вода. So I hope that makes it clearer. Така да се надевам дека со ова ја појаснив работата. Значи, не знам дали бев доволно јасен во преводот, ако не, проблемот некои се прашуваат дали е возможно дека ние 200 литри вода сме пиеле па бубрезите тоа го работеле. Не, него додека работат бубрезите во текот на денот поминуваат 200 литри крв низ нив, а од тие 200 литри крв, значи 2 литри нашето тело, твари бубрезите и сфрлаат тоа што е вишок. Thank you. Our health always seems much more valuable after we lose it. Нашето здравје ни се чини дека е повеќе вредно отколку ќе го изгубиме. We only get one chance at it, so we need to make the most of our life. Значи имаме само една прилика и затоа треба таа прилика да искористиме во нашиот живот. So we're going to start here to find out how we can add 10 years to our life. Значи овде ќе започнеме да видиме како можеме да му додадеме 10 години на нашиот живот. Now I'm sure if we're only a young person, which maybe you're 20 years of age, you may think, why do I need another 10 years added? I'm still young. Можеби ако сте на 20 години си помислувате зошто ми се потребни да додадам 10 години, јас сум уште млада личност. But if you're in your 50s, you probably think, yeah, I need those extra 10 years. Али ако сте веќе во вашите 50 години, тогаш велите да, потребни ми се тие 10 години. Or what if, for some reason, that you were told that you only had 1 year to live? Would those extra 10 years be of value to you? А што ако некој ви каже дека ви останале само уште една година од вашиот живот, а сте имале прилика да додадете 10 години? Tonight we're going to look at some areas in the world that are classified as the blue zones. Вечерва ќе погледнеме некои одредени предели од нашава планета Земја кои што се наречени плави зони, сини зони.
There was a researcher, he's an American, and he was a researcher that decided to look into some of these areas. Значи постои едно истражување кое што ги проверувало овие одредени региони. So he gathered a team of scientists to go. He gathered a team of scientists. Така се собрал еден тим на научници. To travel around the globe to find the people that lived the longest. Кои што патувале по светот за да најдат луѓе кои што живеат најдолго. There was 5 areas that they found from their research. Во своето истражување тие нашле 5 региони. We're going to look at 4 of those. Ние вечера ќе ги погледнеме 4 од нив. These people just didn't live long into an older age, but they were remarkably still mentally and physically healthy. Овие луѓе не само што живеат долго, него се физички и ментално здрави. We're going to travel to Greece, which is quite close here. Значи ќе патуваме прво најблиску до нас, а тоа е Грција. So when he went there to ask them in Ikaria, I'm sorry if I pronounced that wrong. Значи кога истражувачите заминале до Икарија, and he asked some of the elderly people there what was the secret. И кога ги прашале овие долговечни луѓе во што е тајната, They raised their shoulders and said, "We just forget to die." Тие само ги кренале своите раменици и кажале, ние едноставно заборавивме да умреме. So this is the beautiful island of Ikaria. Ова е тоа прекрасно острво Икарија. It's about 233 square kilometers. Значи 232 квадратни километри е површината на ова острво. And I'm not sure, you probably know the area better than I do, but it's 50 kilometers from Turkey. Тоа се наоѓа на 50 километри од Турција, можеби на некој од вас и му е подобро него мене, познато него мене. And after reading all this, I want to go there. Откако го ова прочитав, јас би сакала да отидам таму. They had an average lifespan of 92 years of age. Должината на нивниот живот е во просек 92 години. There was no gymnasiums and there was no treadmills to walk on. Значи немаат сали за вежбање и немаат патеки за трчање, ако добро разбирам. But one of the amazing thing is they keep moving. Она што е највоскитувачкото во сето тоа е што тие се нон-стоп во движење. So whether they're gardening, whether they're walking or hiking, they keep moving. Значи, дали работеле во градината, дали пешачеле или се качувале на планина, значи тие се во нон-стоп движење. Now this was back in 2004 and it says today Icarians are almost entirely free of dementia and some of the chronic diseases that plague Australians. Значи ова е извештај од 2004 година каде што вели дека луѓето кои што живеат на икаријанците како ги нарекле се во потполност ослободени или нема кај нив присутност на деменција и немаат хронични болести кои што ги има на жалост во Австралија. 1 in 3 make it into their 90s. Еден од 3 значи доживува своји 90 години. And there's a combination of factors that we're going to look at. Тоа е уствари комбинација на некои фактори кои што ќе ги погледнеме вечерва. Like geography, culture, diet, lifestyle and their outlook, their mental outlook. Значи тука се вклучени географијата, културата, исхраната, животниот стил и надворешноста. This is a 99-year-old shepherd in Ikaria, Greece. Ова е 99 годишно момче кое што е пастир во Грција. He doesn't look like he's bending down or having trouble walking. Не изгледа дека е згрбавен и има проблеми со одењето. Our next step, we're going to Sardinia in Italy. Следно наше место е Сардинија во Италија. Another beautiful island. Е уште едно прекрасно острво. I think I want to visit there too. И ова сака да го посети. You will have many places to visit. I want to go. I want to live to 100. Јас сакам да живеам до 100, вели, затоа сака да ги посети овие места. Sardinia is known for the place where they have the highest number of people living into their 100s.
Сардинија е позната по тоа што најмногу луѓе живеат 100 години. Together with the other two places we're going to look at, which is Okinawa in Japan and Loma Linda in California. Заедно со други две места кои Окинава in Окинава во Јапонија и Лома Линда во Америка. One of their secrets also includes keeping active. Една од нивните тајни е да сме во нон-стоп активност. In Sardinia, the main occupation is shepherds. Главната окупација или не окупација, него, како би кажале, работа, занимање, благодарам, занимање е пастирството. And it's not so much just looking after the goat or being with goats and sheep that make them like this. It's just being outdoors in the sun and active. Не е тоа што тие се нон-стоп со овците и козите, него затоа што се наоѓаат надвор и што се активни, на сонце, значи изложени. Sardinia, Italy is culturally isolated from the world. Значи Сардинија, уствари тој дел од Италија, е културолошки изолирано од светот. They keep their tradition of tending sheep, farming, fertile farmland, harvest the food and having them in their daily meals. Значи тие ја задржале својата традиција на одгледувањето на овците, значи на одгледувањето на своите фарми и бербата на храната, значи на овошјето и зеленчукот, веројатно, и припремањето на своите јадења. The olive oil or eating the maslinki. Значи тука е маслиновото масло и јадење на маслинки. One of the amazing fact is shepherds in Sardinia's highlands are 10 times more likely to live to 100 than men in the rest of Italy. Значи една од воситувачките факти е следното, да пастирите во Сардинија во можност се, значи висок рейтинг имаат да 10 пати можат постои можност да живеат 100 години во однос на нивните сограѓани во другиот дел од Италија. And next stop, we're going to Japan. Следното наше место е Окинава, одиме во Јапонија. It's located 1,000 miles south of Tokyo. Оддалечено е околу 1600 километри од Токио, 1000 мили. It also has a reputation of longevity or long life. А исто така има оваа репутација од долговечноста, значи долг живот. Their secret lies in what they eat. Нивната тајна е во исхраната. And of course their lifestyle. И се подразбира животниот стил. It turns out that their diet is mostly whole plant foods or a plant-based diet. Значи целата нивна исхрана се сведува на plants, растителна исхрана. Okay, so that's not Салата. Salata. Yeah. They don't eat. They eat less than 1%. So very, very, very rare fish or meat. They mainly plants or vegetables. Само 1% од нив може да внесуваат во својата исхрана риба. Поголемиот дел од нив, значи внесуваат само растителна исхрана. And they don't eat a lot of eggs or dairy foods. Значи и не јадат многу млечни производи, ниту јајца. They found when they interviewed them that most of the diet was based on vegetables and beans or graf. Значи нивната исхрана се сведува најмногу на зеленчукот и на овие зрнистите плодови. They also have this belief that called hara haki bu. Eat only until you're 80% full, not overfill your stomach. Значи она е на јапонски веројатно хара хаки бу, што значи да јадиш додека вакаримаси. Значи јадите се додека не се исполне до 80%. Не знам, значи казалките треба да гледате на вашите очи да бидат на 80%. They also have something that they also another word is Ikigai. Ikigai. Ikigai, yeah. And mo AI.
Значи, два познати збора кај нив се икигаи и моаи. Значи, имате денеска две работи. Учите за здраво и јапонски јазик. So the ikigai means they have a purpose to live. They have a purpose for living. Икигаи значи имате смисла за живот. And Или причина за живот. the other word is they have a community. They have a community of friends, family. Тоа е у суштина заедништвото или семејството кое што го имаат. Having a strong sense of purpose is really important. Значи да се има јак смисол на потреба или за живот, смисол за живот, тоа е многу важно во нивните очи. And that was what the researcher found. И тоа е оно што истражувачите го пронашле. So he also found by interviewing these people that when you wake up in the morning and you have a purpose to do something, Исто така истражувачите откриле дека кога се разбудуваат на сабеле, тие имаат и цел зашто да живеат, смисла зашто да живеат. and having a pretty clear idea of your life purpose every day and how you can contribute is probably worth about 7 years of your life expectancy. И значи ова причина за живот, која што секој ден ја обновувате, тоа е она што може би додава 7 години на вашиот живот. We're now moving to the US, to Loma Linda in California. Сега се селиме во Лома Линда, во Калифорнија, во Соединетите Американски држави. This is our final destination that we will be traveling to. Ова е нашата конечна дестинација каде што вечерва ќе патуваме. California has an average population of about 23,000 people. 23,000 people. Loma Linda. California. 23,000. No, it's much more. Oh, this Million. is an old slide. But No, yeah, it's yeah. not 23,000 California, Loma Linda. Oh, it's a mistake. Sorry, Loma Linda. Значи, бројот на жители во Лома Линда е некаде околу 23,000. The average lifespan is anything but average. Животниот стил е било што над просекот. This is one of, as I said, one of the blue zones that has been listed as people where they live the longest. И ова е една од сините зони каде што луѓето најдолго живеат. But the interesting fact is 40% of the population consists of Seventh-day Adventists. How many percent? 40%. Значи 40% од оваа популација се адвентисти на седмиот ден. So within that 40%, there is they are 10 times more likely to live more than 100 years of age. Значи од овие 40%, how many? 10 times Значи more има 10 пати поголема можност да живеат над 100 години. than the average American. Во однос на секој просечен американец. And what do you think their secret is? Што мислите, која е нивната тајна? They also eat a plant-based diet. Исто така тие јадат, значи, Vegetables. Зеленчук. And as you can see, I hope you can see, there's some demonstrations of some plant-based food, such as vegetables, your beans, your lentils. Значи, како што овде можете да видите, овде имаме нешто од зеленчук, нешто овошја, граф, значи и ленено семе. Okay, it's good. Yeah. They also exercise regularly. Исто така вежбат регуларно. They have a good outlook on life, and they have a community that supports, Значи имаат добар поглед кон животот и кон заедништвото. which brings them together for many activities. Тоа ги доведува во едни заеднички активности кои што ги имаат. So unlike the 3 areas we looked at previously, Loma Linda is a little different. Во однос на оние 3 места кои што претходно ги гледавме, Лома Линда е во нешто поинаква. The other 3 we looked at were islands. Другите 3 места кои што ги видовме, приметивме дека се острва. But this is actually a metropolitan city. Лома So it's Линда. a city. Ова е, значи, еден метрополитен град, значи, голем град.
This is a man, when the photo was taken, he was 94. Кога оваа слика е земена, значи овој човек имал 94 години. 94, and he was going for his daily swim. И ова е моментот кога тој оди на своето секојдневно пливање. He's a Seventh-day Adventist. Тој е адвентиста на седмиот ден. And he realized that daily activity or exercise would reduce the chances of having heart disease and certain cancer. Значи, секојдневните активности и вежби се оние кои што ги намалуваат, значи срцевите заболувања и од можност за рак. Sorry. It's okay. So there's young families as well as older families looking at this diet and lifestyle. Исто така и младите семејства, како и постарите семејства, се трудат да живеат на ваков начин на исхрана. So there's two things that set this community apart. Значи, две работи ги зближува овие групи. Otherwise, it's pretty much like any other city. Иначе е како сите вообичаени други градови. They live a healthy lifestyle, живеат здрав животен стил, which contributes to their longer life. Тоа допринесува да имаат подолг живот. But they also have their faith. Али тие исто така имаат и својата вера. These Christians are Seventh-day Adventists. Овие христијани, како што кажавме, се адвентисти на седмиот ден. Who believe in the health laws that God has given them in the Bible. The health laws that God has given. Тие исто така веруваат во здравствените закони кои што Бог ги дал преку Библијата. And they believe that those laws are still relevant today. Исто така веруваат дека тие закони се валидни и денеска. Again, modern science is leading us back to a vegetarian diet for our health. И денешната наука исто така не враќа на таа вегетаријанска исхрана. But they, as I said, they have their faith in God. Али како што реков, тие ја поседуваат и верата во Бога. They believe in His word, which is the Bible. Тие веруваат во Божјата реч, што е Библијата. Their faith is the obedience to that word that they read. Нивната вера се заснива на послушноста на она што таа го кажува. Their faith is trusting God in all aspects of their life. Верата се заснива и на верување во Бога во нивниот живот. And their faith is knowing that God is with them no matter where they go, no matter what they're doing, that God is with them. Верата се заснива на тоа дека Бог е секогаш со нив, каде да одат и што да и да прават. Skip this one. Okay. There is a change going on with the blue zones though. Постои промена која што се одесува на овие сини зони. And unfortunately, it's occurring in Okinawa. И нажалост тоа се однесува на Окинава. They've started to introduce a Western diet. Почнале да абсорбираат западната исхрана. So high fat, more meat products, more dairy products. Почнале да внесуваат повеќе масна исхрана, повеќе месна исхрана. So where they used to eat a lot of sweet potatoes and vegetables, порано јаделе повеќе сладки компири и зеленчуци. they're starting to introduce, as I said, more meat products, and it's been researched or said that the death rate will increase due to this diet. Поради внесувањето на овој начин на исхрана, значи на месната исхрана, преки каже и млечната исхрана, нажалост нивната долговечност се намалува. Particularly after the older generation who have kept the pure diet are no longer with us. Значи, нарочно после оние постари генерации кои што ја задржале својот животен стил. In 10 to 15 years, when the older generation dies off, we won't speak of extraordinary longevity in Okinawa anymore.
Значи за 10 до 15 години, кога оваа постара генерација веројатно ќе изумри, ние повеќе нема да зборуваме за долговечноста на островот во Окинава. But our blue zone in Loma Linda, California, Али сината зона во Лома Линда во Калифорнија continues to uphold the longevity status as the blue zone. значи продолжува да го одгледува тој начин на долговечноста поради својата исхрана. So we talked about adding 10 years to our life. Зборувавме значи како да додадеме 10 години на нашиот живот. What about 12 or 15 years to our life? А што е со 12 или 15 години да додадеме на нашиот живот? In this life, let's say you've led a very successful life. You've had a business, you've got a house, you've got family. Ајде да кажеме дека во овој живот до сега сте биле успешни затоа што сте имале и семејство и работа. But you have an expiry date on your head. Али имате датум кој што наскоро завршува во вашата глава. You live to an old age and then you die. Живеете во една постари години и после тоа починувате. And then what? Sorry? And then what? И што после тоа? Why do we as humans desire to live longer? Зошто ние како луѓе имаме желба да живееме подолго? There's so many out there today. One of them, I believe, is Elon Musk, very famous American who is trying to all sorts of things to live longer. Имате луѓе кои што се трудат и сакат да живеат долго, како што и Елон Маск веројатно се обидува и сака да живее подолго. Have you ever wondered where this desire comes from within us? Why we want to live longer? Дали некој што се запрашале од каде доаѓа таа желба за да живееме подолго? Well, there is an answer. Постои одговор. The Bible says in Ecclesiastes chapter 3 verse 11, Во книгата на проповедник во 3 глава 11 стих вели: He has made everything beautiful in its time. Тој создал се прекрасно во свое време. Also, he has put eternity in their hearts. И исто така тој ја поставил вечноста во нивните срца. The God of heaven placed this desire in our hearts. Небесниот Бог ја поставил ова желба или копнеш во нашите срца. Jesus says, He is the way, the truth and the life. Исус вели: јас сум патот, вистината и животот. We all have a choice. Сите ние имаме избор. Who and what will you choose today? Кој и што денеска вие ќе одлучите? Why are we sharing these talks with you? Зошто ги споделуваме овие мисли со вас? Because, not just because we just have nothing else to do on a night, Не е затоа што ние немаме што да правиме вечерва, but God has put it in my husband and myself and the team here to share these vital topics, whether it be your health or whether it be from the Bible. Бог ни ставил нам на срце и на тимот кој што работи тука со вас да го споделуваме она што го знаеме од Библијата. Because we want each of you to live a healthy, happy and a blessed life. Затоа што сакаме да секој еден од вас го има, да го живее среќен, радосен и долговечен живот. We also want you to understand that the healthier diet option that the Seventh-day Adventist in Loma Linda, California is the best choice for you, as these programs are being brought to you care of the Bitola Seventh-day Adventist Church. Значи, ние ви ги препорачуваме начинот на исхраната како што Лома Линда, уствари адвентистите на седмиот ден од Лома Линда го практицираат, а тоа е она што е пренесено од нив на адвентистите на седмиот ден во Битола. And we know God has a special plan for each one of you and for your family to live longer, but it's your choice. Ние знаеме дека Бог има посебен план за да живеете подолго, longer and
longer, but it's your choice. Ali изборот е ваш. Thank you, and I hope to see you tomorrow night. Ви благодарам и се надевам дека утре вечер повторно ќе се видиме. God bless. Бог нека ве благослови.